Добро утро, добар ден и од мене. Се притам повалека да зборувам, верувам дека ќе ме разберете. И имам голема желба да зборувам на српски, меѓутоа се уште не се осмелувам целосно. Почеќу од љубов кон вас. Како сегуваш имате поздрав од мојата црква, каму кај што јас припадјам кај вас. И каму има желба да дојде тука, затоа што често која разговараме, јас укажувам на вашето љубов, топлина која што ни укажувате тука и гледам дека не само нас, бидејќи ми крвно сме поврзани, нели како роднини, меѓутоа и како браќи и сестри во Христ. И токму тоа сакав нешто да го охрабрам и да кажам како јас овие 7 години веќе кога ве знам сите, гледам нешто што навистина го има ретко во црквите, во оваа црква. А тоа е, ако се сеќавате, ќе прочитам во прва книга Цареви, кога Соломон бара од Бога, проницли во срце, се сеќавате на тоа. И зборот ми е пред да прочитам да кажам дека токму тоа вие го имате, проницли во срце. Нешто што за нашиот денство во црквите ретко го има, затоа што тешко ги одвојуваат работите, тешко ги одвојуваат нештата, затоа што сепак ние сме како црква и како Божја институција се разликуваме од овој свет во се. Ќе прочитам од 9 до 11 негде стих, затоа што Соломон бара од Бога. Трета глава. Прва книга Цареви, трета глава. Вика вака, 9 стих. Дај му на својот слуга ова го вика Соломон кон Бога. Проници во срце, за да може да му суди на твојот народ, да разликува добро од зло, зашто кој би може да управува со твојот народ кој е толку голем. На Господа му беше мило дека Соломон молеше за тоа. Затоа Господ му рече, зашто го бараше тоа и не посака ни долг живот, ни богатство, ни смрт за своите непријатели, туку проницливо во преследувањето на правдата, еве, те направам според твоите зборови. Ти давам мудро и разумно срце, како што немам никој пред тебе, нити ќе го има никој по тебе. Тоа се завршам, верувам дека по-големиот дел го знаете овој стих и навистина често се употребува, меѓутоа дали како луѓе се прашуваме што значи човек или црквата како така има проници во срце. Јас верувам дека ние живееме во доба или во време кога навистина тоа проници во срце ни е потребно, да препознаеме тоа што ни го сервира светот, дали е добро за нас или не. И токму тоа е, затоа вика за да разликува, за да разликуваме. Јас ќе ви кажам еден пример што не знам, не сум го чул предходно, верувам Господ на некој начин би го откри, а тоа е примерот со еден кој што е како покриен човек од Библијата е сепак толку голем Божи човек, а тоа е Јонатан. Зошто? Затоа што Јонатан во својата проницливост го почитуваше својот татко, иако знаеше дека во онак, мислам, не знам колку знаеше, меѓутоа имаше, неговиот татко грешеше или имаше зол дух, така и пишува во Словото. Меѓутоа никогаш се трудеше никој да не го навреди, никогаш да не го повреди, ама на достоинствен начин и го бранеше својот возлюбен брат, да го наречам така, Давид. Јас верувам и црквата треба да има таков однос кон светот, меѓутоа пред се кон браќата и кон сестрите. И на крајот на краиштата, ние, како верни луѓе, сме предадени на Бога. Сме му дадени на Бога. И кога ќе препознаеме дека нешто не е од Бога, треба мудро да го одбегнувам. А Јонатан тоа го препозна во... Меѓутоа, пак ќе повторам, неговата големина како личност од Библијата е толку видлива затоа што и него навреди својот татко. Него навреди својот татко, меѓутоа и го благословуваше Давид, знаејќи дека тој е Божји помазан пред неговиот татко. И така јас имам уште две нешта да кажам, кои се различни од ова што себе го споделив, меѓутоа пак ќе повторам. Оваа заедница, верувам, како еден, така кажам, збор кој што на срце ми дошло, е заедница која што има во себе си проницли во срце и знае да ги разсуди нештата. И како што ви ќе ве подсетам во Евреите 4 глава, како што се делат коските од телото и буквално тоа е вистинското нешто и вистинската патека по која што
треба да доводиме ние верните луѓе. Би сакал само кратко, две нешта кои што пус овие делови да ја сум тука да ги размислував, а тоа се во Прво Јованово, имете нешта се во Прво Јованово и ќе почнем со она малку по-долгото и на крај ќе завршам со она што Господ ми остави на срце за крај. А тоа е во Прво Јованово, прва глава, седми стих. Вика, ако пак одиме во светлина, като што е тој самиот во светлината, имаме заедница еден со друг. А крвта на неговиот син Исус Христос не очистува од секој грех. Знаете, порано, како по-незреуверен човек, верувам, така да се наречам себе си, сум размислувал дека човек може да има однос само директен однос со Бога, кој што, како да кажам, не би влијао врз другите. Меѓутоа, овој стих ни кажува дека многу е битен и односот помеѓу нас. Дека имате заедница еден со друг, вие одите во светлина. Ако помеѓу нас се почитуваме, ако помеѓу нас се сакаме. Зошто? Затоа што исто така пишува дека не е возможно да го љубам Бога, ако не го љубам својот брат или сестра. Не е возможно тоа. Така пишува Словото. Кој не го љуби својот брат или сестра, не може да го љуби Бога. И тоа, ја верувам, прва манифестација на познавање на Божјата љубов е кога го љубиш својот брат или сестра. И тогаш ние одиме во светлината. Тогаш ние сме светлина. Тогаш ние сме извор на жива вода. Така да, верувам дека таа љубов, која што ќе пребива помеѓу нас, и Бог ќе ја благословува. И на тој начин, и единствено на таа љубов која што е помеѓу нас, можеме ние да го видиме Бога во физичка форма сега. И на крај во Прво Јованово, со која ќе завршам, и уште еднаш ви заблагодарам за можност да зборувам, е нешто што ми дојде синоќа, пчела, пазете се од идолите. Ние се поедемо, јас се понавидам прв себе си, да го прочитаме само. Вика, кој пета глава, 25 стих, т.е. 21 си извинувам. Дечиња, пазете се од идолите. Много е добри оваа глава, меѓутоа само од тој стих, за да не одзимам повеќе време. Знаете, ние се поеднаво, јас себе си се продавајам како во се знаеме идол да правиме на луѓето. Ние често мислиме дека нели, нашите пријатели, некој дел од нашите роднини кои што одат во православна црква, дека само иконите се еден вид на идоли. Меѓутоа, ние се поедно, јас можам за себе си да кажам, правиме идоли од нешто. За жал. Може би правиме идоли од храната, може би правиме идоли од нашите родители, од нашите деца, се до тоа. И затоа Јован тоа посебно го одели, посебно го одвојува, за да знаеме да одвојуваме кој е нашиот главен идол. Бог. Ние не смеме да се дозволиме да имаме друг идол освен Бог. Зашто се едно од Божите заповеди, тоа ни го кажа Гелен. И се што, нели, вика еден стих, ако се сетјавате, се ми е дозволено, но не ми е се полезно, не ми е се корисно. Така да, до мерката, ако човек знае да резимира и да одбера до каде му е дозволено и колку му е корисно, тоа е во ред. Ако нема граница за тоа, се натаму и до. Хвала ви, уште еднаш ви заблагодарувам и го оставам во мир и во радост. Хвала ви. Амин.